Патиштата во целиот регион се проодни, но коловозите се влажни, а врнежи има, па иако забрани за возење нема, внимателност е повеќе од потребна. Ова особено се однесува на делниците кои водат кон општините од крајниот исток, предупредуваат од Македонија Пат. Моментално сите патни правци се проодни без забрани и ограничувања за било каков тип на возила. Коловозите се исчистени од снегот што наврна преку ноќта. Одроните се исчистени, што не исклучува дека ќе имаме и нови одрони, како и што имаме уште врнежи од снег, така да нема да биде на одмет возачите да се придржуваат до сообраќајната сигнализација и да возат крајно внимателно. Со извештај за состојбата на патиштата и предупредување до возачите излегоа и од АМСМ. Сообраќајот на државните патишта се одвива по влажни коловози, на некои повисоки места со наместо остатоци од кашест снег на коловозот по интервенција на Македонија Пат. Се препорачува внимателно управување со возилата, особено на патиштата низ котлините, речните долини и клисурите, каде има можност од појава на одрони. Ова посебно се однесува на делниците Виница-Берово и Кочани-Делчево. Информираат од АМСМ.